сметавме дека еден ваков проект е потребен и дека ќе најде на голем интерес и по првите контакти што ги имаме со граѓаните покажуваат дека интересот на младите луѓе е голем и дека по донесувањето на овој закон, односно од утре веќе, ќе се овозможи да аплицираат за овој проект и очекувам да има голем интерес кај младите во Република Македонија. Ако месечната рата изнесува 200 евра, тогаш поддршката што ќе ја добиваат лицата од државата изнесува 160 евра за 8 години, значи првите 8 години граѓанинот плаќа само 40 евра од вкупно 200 евра што е месечна рата, 160 евра месечно плаќа државата, а потоа во 9-та, 10-та и 11-та година по 100 евра плаќа граѓанинот и државата.